Денес рано изутринава, околу 3 часот и 30 минути, автомобил со марка Мерцедес излетел од коловозот и најпрво удрел во жардинери, а потоа веднаш и во дрво, кое што во моментов е веќе исчистено од надлежните кои што пред некој час заминаа овде од терен. Имено во оваа несреќа која што се случила рано изутринава, животот го загуби 35-годишниот скопјанец кој што управувал со такси возилото, но и 35-годишната скопјанка која што била сопатничка во такси возилото. Од МВР веќе преземаат мерки да го расчистат случајот и да образложат како дошло до несреќата. Повеќе информации од изјавата од МВР во продолжение. Ноќеска околу 3:30 часот пријавено е дека на булеварот Партизански одреди случена е сообраќајна незгода во која што патничко моторно возило Мерцедес со скопски регистарски ознаки, управувано од 35-годишен скопјанец, најпрво излегло од коловозот и удрило во жардинера, а потоа удрило и во дрво. На самото место починал возачот, како и 37-годишна сопатничка од Скопје. Од страна на увидната екипа од Секторот за внатрешни работи Скопје излезено е на местото на настанот и извршен е увид. Известен бил и јавен обвинител, по чија наредба телата на починатите се пренесени во судска медицина за обдукција и се работи на целосно расчистување на случајот. Како што слушнавме од изјавата, во моментов се работи на целосно расчистување на случајот, а телата на починатите се однесени на обдукција.